Целосно се завршени сите градежни работи што се финансираа преку ИПА грантот за рурална инфраструктура во рамки на проектот за подобрување на општински услуги. Станува збор за 133 капитални проекти, реализирани во 78 општини во земјава, кои имаат за цел подобрување на квалитетот на животот во руралните средини и решавање на инфраструктурните проблеми. Вкупната вредност на овие проекти изнесува 16,9 милиони евра, од кои 12,7 милиони евра се грант неповратни средства од Европската Унија, додека 4,2 милиони евра се обезбедени од буџетот. Информираат од Министерството за финансии. Најголем број од реализираните проекти се во изградба и реконструкција на локалните патишта, за кои во 58 општини инвестирани се 12,4 милиони евра. Во изградба на јавни објекти инвестирани се 5,9 милиони евра. Во комуналната инфраструктура 3,8 милиони евра и така натаму. Голем дел од овие проекти веќе се ставени во употреба, додека дел од нив наскоро официјално ќе се пуштат во употреба.